Почитувани, реализираните проекти на страна на Владата на Република Македонија во изминатиот период се потврда дека приоритет на ВМРО-ДПМНЕ се потребите на граѓаните. Од 2006 година до сега реализирани се низа проекти во областа на енергетската ефикасност. Преку користењето на обновливите извори на енергија и апликациите за енергетски ефикасни објекти се овозможува еден нагорен тренд во заштитата на здравјето на луѓето, како и сигурноста во снабдувањето со енергија. Придобивка на ваквите проекти и намалувањето на стакленички гасови, зголемување на број на нови работни места, но и заштеда на финансиски средства. Неодамна Владата на Република Македонија излезе со повик до сите македонски приватни субјекти, јавни институции и општини да аплицираат за новата кредитна линија во износ од 75 милиони евра во рамките на регионалната програма за енергетска ефикасност на Западен Балкан на Европската банка за обнова и развој. Од овие средства Република Македонија ќе искористи 9 милиони евра, за кои приватните компании и јавните институции треба да аплицираат со проекти за економска ефикасност. Висината на кредитите се движи од 2 милиони евра за проекти од приватниот сектор до 2,5 милиони евра за проекти од јавниот сектор. Ова значи уште една можност за општина Прилеп, која е лидер во заштитата на енергија и реализацијата на енергетска ефикасност, проекти да се вклучи за апликации за нови достигнувања на ова поле. Една од најголемите придобивки на ваквите залагања на општината за енергетска ефикасност е реконструкцијата на основните и средните училишта, како и изградбата на јавни објекти по енергетско ефикасни стандарди. Во 2011 година беше изготвена програма енергетската ефикасност во јавните објекти во општина Прилеп за период од 2012 до 2014 година, со која програма се оформи и општински тим за енергетска ефикасност. Ваквата координација и залагање ќе придонесе за уште поголемо зголемување на резултатите на ова поле, а со тоа заштеда на средствата како крајна цел. Почитувани сограѓани, посветеноста и нагорната работа даваат резултати. ВМРО-ДПМНЕ неуморно работи и резултатите се видливи. Нашите зборови се претвораат во дела и делата продолжуваат. Ви благодарам.